Пандемијата била пречка за реконструкција на стационарот Лајка, но не е пречка за вработување тројца сметководители и само еден ветеринар, како што дознава Алфа. Според нашите извори на последниот состанок на управниот одбор била ставена оваа бројка за потенцијални вработувања, но зошто токму сега и зошто само еден ветеринар кога станува збор за грижа на животни? Директорката на Лајка Тина Петрушевска не одговори на повиците и пораките од Алфа, но добивме одговор од град Скопје. Признаваа дека биле ставени на маса вработувањата, а ветеринари дополнително ќе се приклучувале на тимот. Со цел почеток на функционирање на новото јавно предпријатие потребно е ангажирање на кадри од сите профили, од техничко-административен до оперативен персонал. Во момент на започнување на функционирање на новото јавно предпријатие, техничко-административниот персонал е потребен за спроведување на јавни набавки и друг вид на административни задачи, а потоа ќе бидат ангажирани и персонал од оперативни задачи. Сепак останува дилема, зошто се брза со вработување кога стационарот се уште не е целосно функционален. Скопјани уште од мај минатата година во исчекување за отварање на стационарот Лајка, кој се уште се надоградува и реконструира, а вратите се затворени. Кога конечно ќе се отвори стационарот Лајка? Сликата е загрижувачка. Бездомни кучиња оставени пред вратите на стационарот, претураат во сметот, во така наречената од градските власти привремена депонија Вардариште. Жителите од околината се жалат дека им влегуваат и по домовите. Од град Скопје денеска по кој знае кој пат најавија дека Лајка наскоро ќе почне со работа, а работите финиширале. Но слично, уште лани ова време зборуваше и градоначалникот Петре Шилегов, кој како краен термин го наведе август 2019. Сепак и на средината од 2020 нема прецизен датум кога конечно стационарот ќе биде отворен.